11 ромски семејства во Делчево од невладината КАМ ги добија своите хуманитарни пакети. 11 социјално загрозени македонски семејства од Делчево, кои лани добиле новороденчиња, сѐ уште ги чекаат хуманитарните пакети од општина Делчево вредни 10.000 денари. Во Пехчево беа поделени дополнителни 11 хигиенски пакети за најсиромашните, односно најмаргинализираните македонски семејства. Истиот придонес го даде и Виница градоначалникот, кој што вети и слушнавме дека веќе имплементирал во руралните места. Сѐ уште сме во очекување во општина Делчево градоначалникот да издвои хигиенски пакети за најранливите групи, односно за децата кои што се во социјален ризик, а се родени во период 2013-2014 година. Во Делчево има 100-процентна реализација на имунизацијата. Тие што ни кажуваа лекарите, тие што беме на некои трибини, сѐ што ни кажаа, сѐ ги правиме. Вакцината значи здравје за децата и редовно треба да се вакцинираат. Па за здравје, да се упорни. Редовно си ја носам. Освен имунизацијата, активистите од оваа невладина на терен работат и за подигање на свеста кај жената Ромка за редовни гинеколошки прегледи. Започнавме и со остварување и на една нова компонента, односно проверка дали жените го остваруваат правото на женско здравје, односно дали одат редовно на гинеколог и дали им се врши на плаќање. Ова е само почеток, ние покрај имунизацијата ќе го следиме и остварувањето на правото на женско здравје. Со акцијата во Делчево се заокружи годинешната акција која поради изборите се реализираше овој месец. Невладината КАМ на ромските семејства во Пехчево, Делчево и Виница додели 56 хуманитарни пакети.